Починам гледачи, добро вечер во најновото издание на Заспи ако можеш. Вечерва само со мене Горан Момировски, колегата Драган Милославиќ од оправдани причини, кои што може би ги забележавте минативе денови, се разбира, сезоната е таква, вируси, грипови, кашлици и така натаму. Оправдано денеска вечерва Драган Милославиќ одсутен, ќе се обидам јас достојно да го заменам на оваа позиција. Ќе зборуваме за како да кажам работи што се исклучително лоши, кои што може да тргнат и во катастрофална насока, може да тргнат и во добра насока. Пред да ги најавам гостите само, сакам и за една убава вест, која што ни доаѓа од Америка, од преку барата, од преку океанот. Македонските вкусови, македонските мириси, македонските овошја, македонските планини, ако сакате, деновиве беа гледани, видени на едно од најпопуларните телевизиски холивудски шоуа во Америка, која што има гледаност милионска. Ќе побарам од режијата сега да пуштат едно видео кое што е многу интересно. Се работи за македонски производ, се работи за една телевизиска емисија која што во оваа емисија, еве во моментов гледате, тоа е Денис Ричардс, првата која што ја видовме на видеото, пие чај Good Nature на алкалоид. Вака делува може би дека е ова мала работа, меѓутоа во Америка каде што има страшен бизнис судир да речам за сите видови производи, па и за чаевите, е навистина огромен успех. Ја замолам ако сакате режијата уште еднаш кај еве да го видиме тоа што беше објавено, на се работи за емисијата The Real Housewives of Beverly Hills, или вистински домаќинки од Beverly Hills. Денис Ричардс, речам, екс сопругата на Чарли Шин, позната, но бон девојка и така натаму, во една емисија многу гледана, многу популярна, пие македонски чајеви од алкалоид Good Nature. Дава оваа ситуација еден сигнал, една символика дека кога нешто се трудите да го направите добро, кога добро се организирате, кога добро се подготвувате, може да успеете дури во Америка, еден од најкомплицираните пазари за успех. Честитки навистина за алкалоид, за Good Nature, менеджментот на алкалоид, кои што успеваат во Америка да ги промовираат македонските вредности, би рекол, се работи за чај Good Nature, кој што е македонски производ во целост. Тоа беше околу добрите вести. Сега почнуваме со нешто што не е добра вест, заради тоа што може да не однесе во целосен колапс во еден од столбовите на македонската држава. Нема да претерам ако кажам дека без здравство нема држава, иако во теоријата за државата други се параметрите, во ситуацијава наша без здравство немаме ниту сегашност, ниту иднина. Според тоа што ќе го чуете, мислам од нашите, да ги наречам, заборавени херои, ќе сватите колку е сериозна ситуацијата, а и ќе разберете и вие и тие што одлучуваат и ќе одлучуваат во иднина, што треба да се направи за да се запрета тој пат кон амбисот, кон провалијата и да се врати македонското здравство на вистински правец. Вечерва велам добро вечер за Кристина Олеска, председател на Независниот синдикат на градската општа болница 8 септември, поранешната војна болница, да речам, позната, и Боби Бојчевски, независен синдикат на здравствените работници, национален координатор, на сите ваши... сите наши придружници што се со синдикални организации. Да. Во Република Македонија. Така. Реков заборавени херои заради тоа што пред само 2,5-3 години во текот на ковид кризата здравствените работници беа нашите херои, иако за мене се цел мој живот се херои здравствените работници, но тогаш некако најмногу дојде до израз тоа дека од вас зависат животите на илјадници луѓе. За жал многу луѓе загинаа, меѓутоа да не бевте вие толку да речам подготвени да се соочите со кризата, ќе имаше многу поголем број на жртви. Еве уште еднашка благодарност за тоа што случивте, но сега да почнеме со фактичката состојба. Како заборавањето на вашите придонеси за преживување на ковид кризата сега се, да речам, дали добивате благодарност за тоа што го направивте? Зборам благодарност во смисла не на пофалници и на благодарници, туку да ви се вреднува вистински трудот, тоа што го правите на различни начини, да речам, во здравството. Се почитува ли од тие што одлучуваат во врвот на власта, било која власт, тоа што го правите?
Значи, добро вечер до вас. Благодарам што сме денеска и Христина гости во една од најгледаните емисии на ТВ Алфа. И како прво да започнам, јас како национален координатор на независниот синдикат на здравствени работници, административно-технички персонал и технички персонал, кој е во склоп на Конфедерација на синдикални организации на Македонија, станавме, гледајќи ситуацијата што се случи после оваа ковид криза, дека од херој станавме заборавено минато. Бидејќи, јас сум 30 години во здравството, 30 и повеќе години, значи, не се покажа фактичката слика дека здравствените работници, сите што се вработени во здравствениот сектор, дишат на шкрги. Имавме некој синдикат, државен синдикат, кој е во склоп на ССМ, кој државен синдикат, гледам, не се бори за овие луѓе. Значи, имам уште еден синдикат и јас веќе 2-3 месеца почнавме со едни наши барања, барања за да имаат достоинствен живот овие вработени, за да се запозна со фактичката состојба на тој вработен што наутро ќе ве прими на преглед, ќе ве пречека со насмевка, ќе ви додели терапија. А како му е на негово душата, он само се знае. Значи, здравството, здравствените работници, вработените во здравствениот сектор се заборавени. Тие се донесени да не може да го преживеат месецот. Затоа ние, као независен синдикат, излеговме и ги поднесовме нашите барања. Во кои барања се покачување на платата? Покачување на платата за 30%. Бидејќи само да ви напоменам. Ќе одим едно по едно. Значи, општата слика за здравствените работници не само од нас од оваа страна како пациенти, ние всушност не можеме да предпоставиме што се случува во позадината на животите на тие луѓе кои што се, велите, не примаат наутро или навечер. Насмевка, расположени од сабајла во душата, осекат горчина. Зашто е таа горчина? Што ќе прават ручек у тренента? Дали ќе им стигне нивната плата? Не може да преживат со таа плата што е во здравството. Олевска, ајде со вас малку по-конкретно. Што значи плата во јавното здравство? Вие дојдовте од градската општа болница 8 септември. Луѓето од надвор, кои што не знаат што се случува, предпоставуваат дека вие земате плати 30, 40, 50 и 1. Ако го слушаме министрите, па и премиерите во последно време, тие постојано зборуваа за зголемување 10%, 20%, 15%, 5%. Луѓето добиват впечатлено дека вие заработувате тамо сите здравствени работници по 1000 евра. Што е реалноста? Ви благодарам на поканата. Сакам да истакнам дека после долгогодишен стаж, 25 годишен стаж, се нафатив да бидам дел од независниот синдикат, бидејќи сум свесна дека ако некој ништо не превземе, ситуацијата е толку алармантна што навистина здравството ќе отиде во колапс. Тоа може да го види секој еден пациент кој ќе влезе во амбуланта или во болница, а ние вработените го гледаме секој ден. Што значи тоа? Ме прашувате за платите. Значи, заплатите еве малце подоцна, да кажам. Да, за да функционира една здравствена установа, прво треба да има персонал. Значи, основна единица е персонал. Ние тоа го немаме. Зошто? Заради тоа што многу луѓе си заминаа. Си заминаа поради мали плати, се отворија многу приватни болници, отидоа во приватни болници и најтрагично од се што си ги сменија професиите. Значи, сите што се со среден персонал имаат можност да работат друга работа, завршија курсеви, отидоа во странство, се разбира заради поголеми финанси. Во меѓувреме никој ништо не превзема за тоа. Тој одлив не се случи за една година. Тој одлив се случува многу долго време и ќе се случува и понатака, бидејќи ние сме во круговите, разговараме со луѓето, знаеме какви им се плановите. Верувајте, бидејќи не гледаат надеж тука вработените плановите, не им се да останат тука, односно не си ја гледаат и днината. Ако здравствен работник не си ја гледа и днината во својата земја, во својата институција каде што работи, по убиствено нешто не може да се случи не за нас, туку за нашите деца, за нашите поколенија. Јас сум навистина исплашена што ќе се случи со нашите деца кои ќе ги лекува.
Ако не ги задржиме сега здравствените работници, овдека на вистина нема кој да ви лечи. Не врски. Најголемите врски да ги фаќате, џабе вие, кога нема кој да ви услуши. Заплатите. Платите се, значи, минимални. Ако дојде некој од сметководство да израчуна, ќе видите, еве, за мене, например, дека јас имам и под минимална плата. Зашто? Зошто што тука се сите додатоци. А со 25 години стаж земате под минимална плата, која што минимална, сега е около 22.000. Ако е минималната 22.000, јас земам 31.000. Со се сите додатоци. Со се 25 годишен стаж, цел стаж впишан и со се додаток за радиологија, бидејќи работам на зрачење на радиологија. Е, бидејќи тука со бодот, тоа не е моја работа, тоа, значи, си знаат сметководство, администрација, како нас погрешно ни го рачунаат бодот, ако се израчуна убаво, ќе видите дека ни минимална плата. Основицата не ми е ни минимална плата. А да не зборувам за тие другите што работат со помалку стаж, колкава плата взимаат. На тие што не работат со некој додаток, пошто на хирургија, инфективно, интензивни не ги имаме некои додатоци. Меѓутоа, тој додаток нас не следува затоа што ние го сносиме, ја сносиме одговорноста и ризикот таму што работиме. Значи, нас основицата ни е битна. Основицата нека ни ја средат прво. Друго. Извинам само. Значи, да. Вие не заработувате ниту просечна македонска плата. Со 25 години стаж, вие сте 100 евра далеко од просечната македонска плата, мислам, кај 36.000 денари се. Да. Да не зборуваме за кошницата, полосна ке зборуваме за кошницата. Да. Значи, медицинска сестра со 25 години стаж, која што работи на зрачење. Значи, со ионизирачко зрачење. Одете во најблиска земја, во Србија. Значи, да видите какви има таму привилегии тие сите што работат на зрачење. Затоа што прво, за да го работиш тоа, не зборам за себе лично, туку за цел персонал што работи, прво треба да знаеш на ризикот на кој што се, кој е ризикот на кој што се изложуваш и какви последици можеш да имаш. А тие последици насни се 800 денари месечно. 800 денари месечно, да, во ситуација, да, кога вие можете, ајде да не кажуваме страшни работи. Значи, зборуваме за најголем дел од околу 25.000 луѓе инволвирани во здравството, најголем дел се средно медицински персонал, така, да, технички кадар, да, помошен персонал, административен кадар, да, кои што земаат, според ова што го слушам сега, меѓу 20 и 30.000 денари. Така, не зборуваме... Техничкиот персонал многу помали плати, административците многу помали плати. Значи, се разликуваат, например, некој од администрација, се разликува во платата со стаж, зборувам, луѓе, за 200-300 денари од хигиеничарот. Значи, не... Најниската плата. Да, да, да. Или, значи, не може така да биде, тоа мора да се промени. Некој треба да седне и да ја направи таа промена. Тоа што ни се барањата, колективниот договор да се смени, значи, систематизација да се направи. Иритација се случува кај луѓето, бидејќи гледаат дека не се платени правилно. Еве, да не речеме доволно, мада не е ни доволно. Никој не е платен правилно како што треба. Морам да бидам искрен, да кажам нешто пред целата јавност. Јас и Лани Лежев, и кај вас во 8 септември, Државна болница токсикологија особено, имам и други луѓе блиски во семејството, морам да кажам дека ова ситуација која што ја имате вие како здравствени работници, не ја видов како знак на револт, како одбивање од здравствениот персонал, дека секогаш, на вистина секогаш... Се насмејане. Па се, не секогаш може би насмејане, меѓутоа секогаш услужни и секогаш си ја завршувале работата. Е, знаете зошто не сте ја видале? Да, професионално. Прво, заради тоа што ние сме, значи, сме завршиле училишта, сме завршиле школи, имаме таква медицинска етика, која што не ли, не дозволува нашите маки и проблеми да ги пренесуваме врз пациентот, а верувајте, ги имаме некогаш и повеќе од пациентот, затоа што и ние сме луѓе, ние се разболуваме, а секој ден мора да одиме на работа. Не сте виделе затоа што не затоа што е организиран системот здравствен, туку затоа што ние сме такви. Тука се согласуваме, да. Туку затоа што ние сме такви. Значи, сепак постои емпатија која што знае човекот, персоналот, дека некој има голема мака и дошол да му помогне. Е, проблемот е што одеднаш во момент ке се случи тоа што ќе го осетите цел народ, а тоа е одењет изливањето на персоналот. Тоа е, имаме многу теми кои што ќе ги... Ајде малко околу платите и
способноста на, на здравствениот систем да дава соодветни услуги во ситуација кога луѓето не се мотивирани. Не може да имаме двајца вработени во здравствениот систем, ако се седно медицински персонал, земаат вкупно двајцата помалку од просечната потрошувачка кошница, која е 57.000. Според најновите податоци, 56.700. Значи, во најдобриот случај може да ја стигнат потрошувачката кошница. Две плати. Со две плати зборам, да двајца луѓе да се вработени во тој дел. И ние очекуваме утре тие луѓе да бидат таму по некоши 24 часа на дежурство. Да. Така? Така е. Значи, колку е ова изводливо на среден рок? Вие ќе издржите еден период. Ја немам сомнеш. Меѓутоа, колку ова на среден рок изводливо? Значи, ќе дојде до колабирање на здравствениот систем. Ви напоменав се, со ваков темпо на развој, со вакви плати, за година дена, колабирање на цел здравствен систем гарантирам во цела Македонија. Со овие плати, со овие услови на работа, не може да се издржи. Значи, подхитно, потребно е една реорганизација во здравството. А најпрво, треба да биде задоволен вработениот. Задоволен здравствен работник, задоволен пациент. А што правиме ние? Доаѓаме, работиме за подпросечни плати, каде што со таа плата, напоменавме, не можеме кошницата да наполниме. Рачунете да имаме двајца среднисти запослено во здравствена установа, кои што треба да живеат и преживеат месецот. Со четвор члена фамилија. Со што да живеат? Дали да плаќаат режиски трошоци? Дали да им купат нешто на нивните деца? Значи, дојдено е до колапс, но тој колапс треба да го видат институциите, Министерството за здравство. Подхитно потребно е покачување, значи, платите во здравството се под минималната плата. Значи, платите подхитно потребно е да се направи покачување на тие плати, да се дигне коефициентот, да се направи нов колективен договор, бидејќи луѓево работаат од тоа што едноставно ја можам да ги наречам патриоти. За минимална плата седат, иако вратите во западноевропските земји им се отворени. Можат одма да се отидат. Дефинитивно. Значи, тоа е најголемата опасност или можност за тие луѓе. Знаете што ме интересира? Пред емисијата зборувавме. Вие барате едно од петте барања е 30% покачување на платите. Да. Тоа во просек, како го кажуваме ова што предходно, како вистина го кажувате, меѓу 20-30 денари, тоа доѓа понекаде околу цирка. Сега 30 до 40 милиона на годишно ниво. 100 евра по вработен, да. 25.000, еве не. Нека се 30-40 милиони евра, еве бруто нека биде да го пресметаме. Да. Што е тоа не е ни 1% од буџетот, 0,6% од буџетот на Македонија. Па колку е буџетот? 5,5 милиарди евра сега, да. Значи, што е одговорот од застрените власти? Значи, моментално ние, кога почнавме со овие барања, имавме предупредувачки протести. 5 октомври бевме повикани во Министерството за здравство, каде што ние министерот Меджити поднесовме писмени барања. Не први поднесовме, не упатија во Министерство за информатичко општество. И администрација, да. Да, бевме таму, искрено, министерот не прими за ден-два. Пофол би до него. Каде што разговаравме, човекот искрено каже, вие овие барања ќе се ги побарате во Министерство за здравство. Не сте вие под Министерство за информатичко општество. И администрација. И администрација. Да. И ние овие барања ги пренасочивме во Министерство за здравство. Овие пет барања. После, не знам, не месец, месец и пол, не повика во ова Министерство, каде што ние ги предточивме нашите барања. Од нивна страна е кажано дека нема буџет, нема пари за овие барања. За покачување на платата на овие на здравствените работници во Република Македонија и на цел здравствен сектор. Нема пари, во врска со колективните договори, ќе се правило нешто, и тие имале разговори со Државниот синдикат, бидејќи ние уште не сме репрезентативен синдикат во Република Македонија, и сите барања треба да се насочат кон репрезентативниот синдикат, кој јас го нарекам државен синдикат, кој за 30 години не кажа ни збор за овие луѓе. Тоа значи, други зборови, вие не сте релеванти, доколку не дадат барањата, ние нема воопшто да ги разгледуваме. Така, тулика сега така. Значи, некој друг синдикат се согласил со овие барања, се согласил за минимална плата, се согласил со овие услови на работа, ние немаме што да бараме. Не,
Ние сме тука искрено, јас и мојата колешка чесно настапуваме. Еднаш кога за секогаш разберете, дојдени се луѓето во здравствениот сектор на најниското ниво. Значи тие луѓе треба да им се помогне. Остете ги државните. Ние сме луѓе од народот, луѓе кои што искрено и чесно искочивме со овие барања. Да не дојде до колапс на здравствениот систем. Нема пари, нема... Бочевски, јас го разбирам тоа, но ви вели министерот, немаме пари. Нема пари. И предпоставам дека не лаже. Предпоставам дека не лаже. Буџетот, но што вели за реалните последици од неисполнување на барањата? Значи, оние знаел ситуацијата. Тој ја знае ситуацијата. Значи, тоа е искочено здравствената фила. Он бил до вчера доктор во неврологија. Значи, он треба... И он највеќе ја знае таа работа. Како може значи, да е министер, да не ја да, знае? Да, не знае. И има такви министри. Овој за информатичко општество и администрација, морам да признам дека многу мене многу ме бенди се беше кај нас во емисијата, ги знае работите. За овој другиот министер за здравство, наистина не знам доколку ги знае работите, немало да ви каже нема пари. Ќе ви каже да видиме што може да се направи, ребаланс да направиме. Знаете зашто ви прашувам? Мојот впечаток од ковидот наваму имаше неколку зголемувања на платите во здравствениот систем. Перцепцијата кај луѓето е дека се зголемиле за 10%, па на тоа зголемување имало уште 5%. Тоа се изјавите што ги дават постојано така министрите и владата. Ама тоа е 10% бруто, а не тоа е 6%. Да. Значи нас платата што се фала цел. Тоа е на основицата, така? Да. А значи таа плата е 1000 денари. Кое е тоа покачување? Инфлацијата ги зеде тие пари. Ние имаме галопирачка инфлација. Ве мола само пластично. На 25.000 денари плата, вие земате да речеме 1000 денари зголемување. Да, толку. Значи, ме разбирате што сакам да ви кажам, па, перцепцијата толку, кај луѓето е. Ама затоа и кажано е така на телевизија, за да биде перцепцијата таква и за сите да мислат дека ние имаме добри услови за работа, ние немаме. За колапсот ако може само повелец, да ми дозволите повелец, да се надоврзам. Да. Боби кажува ќе колабираме. Значи, по кои критериуми ќе колабираме? Ако земеме кон западните земји, развиените земји, ние сме веќе колабирани. Сега да го кажам тоа, но не се осмелив. Значи, ние сме веќе колабирани. Ја не можам да не се осмелам, која ја секој ден работам таму. Секој ден ми се уват луѓе што не можат да најдат упат за да се снимаат. Што не можат да најдат доктор. Што не можат да најдат терапија, подат купуваат терапија во Косово. Значи, тоа не е колапс? Каков? Може паталец да кажам дека не можам да најдам термин за коленово да си го снимам. Е, така. Така. Со денови се обидувам. Тоа не е колапс? Се закажува за 3 месеци. Дефинитивно е колапс. Што треба да е колапс? Да сите да си одиме, да ставиме клуч, да исклучиме светло и да си одиме. За таков колапс бориме. Значи мора народот да се освести дека нешто мора да се превземе. Мора исто персоналот да престане да се плаши, бидејќи изгледа во оваа држава само со страв ги држат луѓето, а такви сме ние створени по менталитет. Ако не престанеме да се плашиме, тогаш подобро да си одиме, затоа што тука нема да биде добро. Сакам да кажам. Значи, министерот пред нова година таа да изјава дека ќе има нови вработувања со конкурси, односно трансформација од договор на дело во вработување на неопределено време. Тоа не се случи. Може само да разјасниме. Ајде. Во моментов од тие 20, околу 25.000 луѓе во здравството, околу 2500 луѓе во моментов се на договори за дело. Хонорарци, како ги нарекуваат, нели? Од сите професии, да. Значи има медицински сестри, административно-технички персонал, хигиеничари, мајстори, значи сите тие се луѓе од без кои што, значи не може да функционира. Има и лекари, има така. Доктори, доктори, има, доктори, има и лекари, да. Моитна медицинска помош има кај нас запостано во неки други институции, доктори што се по договор на дело. 2500 луѓе. Да. Таа информација ми е од Министерството за здравство. И министерот меѓути вели, ние ќе направиме се да ги вработиме овие луѓе, што ќе ни избегаат реално. Да, и тие истите луѓе имаат договори до 31 декември 2023, сега доаѓаат на работа, без нек, што, кажувајќи им дека тоа ќе оди по дефолт, дека ќе си добијат нови договори, инако не имаат подпишано. Во моментов немаат подпишано договори. Тие волонтерски се работат, без пари. Се извинувам вака сега малку. Само тоа може малко... во оваа држава. Но тој значи нема не претходно договор. Да не ги обвиниме луѓето, се да не разбират погрешно, ова е незаконски, вие не може да лечите луѓе ако немате договор за работа. А и кажано име дека ќе си го дека тоа оди по дефолт, они вали да ќе им дадат некој договор после исто со дати све, само не го имаат подпишано, ме разбирате? А ветено име дека ќе има конкурси, дека ќе бидат значи, примени. Што се случува?
сведок сте сам пред нова година искочи Министерство за финанси, така? Дека после нова година, после 1 јануари, нема потреба барање за вработување на Министерство за финанси. Тој парадокс се случува само моментално во здравството. Денеска сите јавни здравствени установи добија писмо од Министерство за финанси, без нивно одобрување не може да се прави вработување во здравствениот сектор. Значи се нели го сменија закон? Не. Денеска сите јавни здравствени установи моментално не ја носам, не го носам писмото, добија пораки дека без согласност од Министерство за финанси. Така што беше порано. Порано не може да се пушти конкурс. Но ова не може да се случи ако не е сменет законот, и законот го смени. Значи ви кажам, денеска ги добија писмата јавните здравствени установи. И сега јавна здравствена установа поднесува барање до финанси, прави финансиска имплитација на договорот, прави економски биланс колку вработени, колку им е потребно, па треба Министерство за финанси. Искочи министрот дека 1117, така ли беше, вработување ќе влезат од ќе им се реши статусот. Каде? Ќе се трансформираат. Ќе се законот за трансформација бил до 2017, сега ќе легле под јавен оглас. А што има врска законот ако они сакаат да ги примат луѓето? Луѓето што секој ден работат. Значи зборуваме со години. Со години? Слушаме примери, значи, за 8 години, за 10 да. Години слушаме примери. Значи од тие луѓе сите зависиме, зависат пациентите, зависиме ние што одиме на работа, бидејќи ако они не работат, ние ќе треба да го работиме тоа. Значи не се издржува состојбата колку нема персонал. Одговорот е нема персонал. Никој не сака да дојде за таа пара да работи. Зошто некој од Министерството за здравство петорица луѓе не отидат за месец дена ни цела Македонија, значи ќе ги поминат сите здравствени установи да видат што се случува. Нека се запишуваат каде што недостасува, каде има проблем. Толку мала држава сме. За еден месец се може да се реши. Ама само ако сакаат и ако сакаат да работат. А тоа не се случува кај нас, верувајте. Претска сега да ви прашам да не заборавам. Што ќе смени доколку вие добиете по 100 евра, еве да ги прифати, условно речено, министриот и владата, тие 30% барање, што ќе смени тоа реално? 100 евра менува нешто? Да, менува. Менува, значи, ќе ми ги смени мене, мислите и на сите други што прават планови, додат во Германија, додат во маркет, да завршат курс за компјутери, ќе ми ја смени мислата дека не, нема веќе аз да мислам да одам таму. Јас ќе се останам тука. Мене уште тие 100 евра добри ми се. Не ми се доволни. И повеќе симболичка порака да, дека сте потребни, дека е благодарност од да, држава. Меѓутоа еве ви кажувам како размислувам јас, реално, да. Како размислувам јас и како размислуваат сите други. И тоа зборуваме за луѓе што сме вработени со години, а како а тек да ви кажам како размислуваат тие што се по договор на дело. Тоа само они знаат. Е, да се вратиме сега на нив. 2500 луѓе во моментов, некои од нив лекари. Дежура, да. Сабота, недела, државни празници, навечер, 24-ка, или како ги викате тие дежурства, и ден и ноќ. И тие луѓе немаат, сега ме шокиравте уште еднаш, цел месец јануари помина, тие луѓе немаат договор за дело. И се ништо плашат немаат. Дали ќе им го проложат. Ни договорот, дали може би ќе треба за изборите да направат нешто посебно, да бидат уценувани, да бидат рекетирани практично. Они се надеваат на изјавата на министерот, дека ќе има вработување по оглас. Трансформацијата така ќе се случи. И сите прашуваат кога ќе биде, кога ќе биде. Ние не знаеме кога ќе биде, ние не сме од Министерството за здравство, значи, ние сме представници на синдикат. Ние излеговме на улица, се боревме пред влада, пред министерство, пред институциите. А меѓутоа треба сите заедно да го кренеме гласот и да се избориме до се оди до крај, бидејќи како што гледаме нема се уште огласи. И за тоа имате поддршка на Бучевски, уште 15 дена има за ова да се спрове. Значи до 15 февруари треба, после знаете дека почнуваат избори. Но кога? Законски невозможно, конкурсите треба да траат, да. Значи законски 7 дена. Па обжалби. Не, па има право на жалба, кога ќе ги прима дали жалба, ја не знам. Атомски мравки треба да бидат за да ги реализираат конкурсите. Тоа не е невозможно. Тоа е невозможно. Не сакаме, не сакаме да ги разочаруваме овие 2500 луѓе, ниту е невозможно. Важно е, законот спречува да бидат вработени најмалку до едната влада, тоа е некаде, не знам, јули, крајот на јуни, да, крајот на јуни, јули ќе биде формирана едната влада. Ама може би треба да се, извини, Боби, да се освестат малце, да се разочараат, да сватат дека ако некој нешто сака да направи, значи не може да не го направи тоа. Ако сака некој да ве прими на работа, ќе ве прими, ќе извади пари од нешто, ќе скрати, ќе ви даде на вас.
Значи, јас на оваа ситуација гледам дека они не сакаат да ги примат луѓето по договор на дело. Што е многу чудно. Значи, мене не ми е чудно. Јас зборам се од политичка прагма чудно. Вие, луѓе кои што работеле по 8 години, ја мене колеги во Алфа, чисто сопруги, сопрузи работат 8 да. Години. А зошто мислите дека е чудно? Тој не се буни, кјути. Додека не излеземе ние, додека не кренеме јавно глас, сите кјутат, сите се плашат. Тие барат спаса од нас, од да. Нашиот синдикат. И за тоа не е чудно. А значи, таква апатија, страф влада во државата, ја не го памтам ово. Страф имат луѓето, едноставно да го кажат свој глас. Ама што страф тие нема договор во јануари, помина, нема, од што да се плашат? Значи, тие работат по 5-6 години. Таму имаме многу млади луѓе. Да ви кажам исто. Професионалци. Јас имам кај мене во поликлиника жена што сама работи на вакцини, на МРП, перутисус, што ги боцка дечињата. Ако таа утре не дојде на работа, нема кој ќе се затвори вакциналниот пункт. Да, нема кој да вакцинира. По договор на дело. По договор на дело. Да. Работи со деца во јавен. Во 5-6 години. Има сестри што работат во Карил. И тоа е кој што исто зима 20.000 денари плата, а плюс заборев. Чекате малку се. Карил е клиниката за анестезија, да, реанимација, да. Една од најбитните клиники според мене сега вака да. Така, секоја клиника има своја битност, да, меѓутоа многу е многу одговорно. Таму е некој кома центар и така натаму. Да. Имаме сестри што работат таму, професионалци, што работат за плата од 20.000 денари. Чекате. Немаат ни пензиско, ни здравствено. Значи, не е плата тоа. Тоа е хонорар. Тоа е, да, договор на дело. Тоа е хонорарно, се популярно така се нарекува. Е хонорарни. Кои такви договори помалку од минималната плата. Помалку е. Знаете што е најголемиот парадокс што се случува? Околу 20.000 денари е надокнадата за договор на дело. За сите, така? Да, за сите. Докторите околу 25 земја. Е, не знам, 25 да. До 30.000. Еве, јас зборувам за медицински сестри. Јас знам многу мои колешки што се по договор на дело, за да не се одземаат од буџетот. Они се медицински работници, а не се здравствено осигурани. Зашто треба сами да се го платат здравственото осигурување? Ајде, сега уште еднаш каза некој што може би не разбра, јас предходно го разбрав. Здравствени работници да. Земаат 20.000 денари, 25 да. Нека се. Да. И не се здравствено осигурани, мораат на приватно да се лечат заради тоа што не може да преживеат. Па, предпоставувам... тие пари сами на себе си билат, нема да ги дам за здравствено осигурување. Месецот ќе ги искористам за децата. А работи во здравство. Знаете што ме интересира? Вие работите 20-та во да. Здравствени институции. Дојдат директори. Предпоставам најголем дел од нив луѓе. Да. Човечност, така? Гледаат дека некој зема 20.000 денари, има две деца, има сопруг невработен, може би, има здравствен проблем. Како се однесуваат директорите со овие луѓе? Малку се значи, јас... Зошто мислите дека има човечност? Па да има некој човечност, зарем ќе се дозволи до тука ситуацијата да дојде. Знаете како, сакам да верувам дека во секој човек има човечност. Хуманост. И нешто, хуматност, да и солидарност. И човечност, сепак пред се. Така е. Што прават? Ги избегнуваат вработените? Се однесуваат? Искрено да ви кажам, тој менеджер кој е станал, ја знае фактичката состојба. Ако сакал да најголем дел знам, некој има што не ја знаат, па, не може кој се може да не ја знаат, како може да не. Ако не ја знам, ќе ја научам каква е. Кој се како имаше директори на клиники овде што беа избирани, нема да спомнувам сега ни имиња, ни етничка припадност, ни клиники кои што доаѓа од општи лекари по провинција, да не речам, не е навредливо. Добро. Презема сериозни клиники и дефинитивно не го знаја ниту системот, ниту начинот на работа, да не зборам за науката, за медицината и така натаму. Па значи не е во ред систематизацијата. Па, треба вистински луѓе на вистински места да се става. Дефинитивно, но има многу луѓе кои што не ги знаат состојбите. Ме интересира, инсистирам на ово прашање. Што прават директори? Се кријат, лажат или што прават? Значи, ја можам да кажам за моите што се во поликлиника Аеродром имаат контакти, барат, ќе биде 5 години, ќе го смена тој директор. Ќе дојде друг. Исто нема континуитет у Министерство за здравство. 5 министри се сменија за 4 години. Така. Како сакаме ние, тоа здравство просперира кога немаме континуитет. Нема ни стратегија за здравство во Македонија. За година дена се менува министер, секоја година доаѓа од кој, он се почиња со реформи, ќе го сменат. За тоа се случува. Значи, со здравството не треба да се експериментира. Еден човек на едно место со континуитет за да се решат овие работи. Иначе, ќе дојде до клуч, како што напомена и колешката, ќе дојде до клуч на здравствениот сектор, луѓето не може да сватат дека здравството е амортизер на социјалата.
Шо ќе се случи? Не можат сите луѓе да се приуштат да отидат во Сестина, да отидат во Жан Митрев и да отидат во приватни клиники. Значи, ние дневно, нашите колеги доктори примаат по 20 до 30 души по мој термин и плюс приоритетни... Ја знам докторка која што јас кога бев дента на градската болница, специјалист тема нема да кажам, 40 прегледи дневно. 40 прегледи дневно на ехо. И повеќе, значи многу пациенти има. Пациенти има, персонал нема. А плюс приоритетни услови нема. Што ги има под 10 приоритетни, под хитни случаи што се. Значи, луѓево се утепуваат од работа. Дали се доктори, дали се сестри, а таму имаме и овие што работат за 20.000 денари. Луѓе кои што се договор на дело. Е, сватите ги тие луѓе. И чекаат сега, секој дневно доаѓаат кај нас, бидејќи ние од беззвучни, за нив никој не знаеше до пред 3 месеца, така? Да. Дека има таква категорија на луѓе, дека се навработи. Ние скочивме, мислам дека се околу 300-400 отприлика, така мислев, но 2.500. Бројката мене ми ја дадоа у Министерство за здравство. Ја немам фактичко, они ми ја дадоа дека 2500 и специализанти, и доктори, и не знам што. Технички персонал, административен. Значи за тие луѓе од нас се дозна. Искочивме ги барам. Искочи министерот, напри пропаганда, 1117 по медиуми, ке има вработување, кај е тоа вработување. Сега во петокот го слушав дека пуштил хитен налог за вработување на овие луѓе што се под договор на дело. Денеска сме среда. Каде е тоа хитниот налог да се реши? Дали тие луѓе кои ни беа потребни, беа херои, да, како што напоменавте. Да. Да. Сега стана заборавено минато. И секој дневно, мене, Христина, значи имаме синдикални организации, клинички центар, а белодробни заболувања Козле. Ние имаме околу 2700-2800 члена, а во Скопје имаме околу 1400 члена. 1800. Значи секој дневно ни се уваат овие луѓе. Што да им кажеме на овие луѓе? Ние го пуштивме нивните барања, но ние не сме тие фактори кои што им даваат решение. Значи, потребно е министерот подхитно утре да ги пушти огласите за да се завршат, ако можат до 15. Ако можат. Ако не, считам паника, меѓутоа ми се чини дека до 15 е невозможно да завршат. Законската процедура предвидува многу подолг период. Да. Или, што ќе се случи ако овие 1800 луѓе во Скопје реков 1800? Не, членови што не се наши. Да. Еве, низ цела Македонија, така? Околу цела Македонија сме околу 2700-2800. Сега... Не, вие прашувате за подоговор на дело што ќе се случи. Не, извино, зборам за сите, ама може и така да го поздравиме. Да. Што ќе се случи ако овие луѓе, кои што не им се остварени, ова се основни човекови право, овде веќе не се само да. Право дработен однос. Вие 20.000 да земате, а да вршите целосна работна задача. Работна дејност, целосна. Тоа е... Да не употребам некој... Жално, и... Не само лажно, прекршување на закон, експлоатација и прекршување на основа човеково право. Рововладетелство општество, па рововладетели, така ќе ги нарачаме. Или феудализам, феудае. Злоупотреба на луѓе. Што ќе се случи око овие луѓе и овие 2.500 специализанти и... Напуштат. Утре речат, извинете, ние немаме договор, внимавајте, не сакам сега да правам сценарија, меѓутоа... Е, па тоа е тој колапс. Ке настане колапс. Не разбирате? Еве постоем наша ова емисија, сите ја гледаат оваа емисија. Ние кажавме вистината, може од утре пола да не дадат на работа. Ке нема вакцинални пунктови, ке не работат некои интензивни соби, ке нема кој да работи на ренген, ке немаме доктори во интна медицинска помош. Луѓето си гледаат. До каде е тоа? Ваква неодговорност. Јас сум поминал 30 години во здравството. Неодговорност и виртуелно кажување не сум видел за овие 30 години што работам во здравствениот систем. Значи, кога ќе се го каже зборот, ќе се примат, требаше до сега да се завршат конкурсите, да се направи рангирање на луѓето и да се примат тие луѓе. Нема ништо. Овде има еден друг проблем што го гледам, што на тие конкурси ќе се јават и други луѓе. Ќе се јават. Е, тука ние работиме од синдикатот да ги заштитиме тие што работеле по договор на дело. Меѓутоа, колку ќе успееме во тоа, не знаеме. Ама се уште е рано да збориме, уште ги нема конкурсите, ги чекаме конкурсите. Но 2.500, а овде зборуваме за 1117. Значи, сепак за сите луѓе ќе нема решение. Не. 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 Нема дума. Шо ќе прават тие луѓе? Ние се збориме, ние бараме за сите. Значи, 1400 луѓе секако ќе останат или без договор. Сега, не сакам да ги плашам луѓето, но ова е реалноста. Ама нема да бидат примени. На неопределено. Значи, уште една работа сакам само да ве прашам. Тие луѓе земаат некакви
плати, хонорари, како да ги наречем, на доместок за договор на дело, и за нив има некаков буџет, кој што го платја преку фондот за здравство, предпоставам дека одат тие пари. Значи, за нив не е потребно да се потрошат огромни суми на пари. Кај не се работи за додаток, да речам... За... 53.000 денари, толку е. 53 е вкупно, така? Не, не, додатокот, мислам, на плати што треба уште околу 26.000. Значи, они ги взимат 20.000 денари за да се трансформира работното место, ако е за тоа... За придонесите. Да, придонесите околу 4-5.000. Значи, проблемот е 4.000 денари. Ми се чини дека е поголем. Те мора да земат поголеми плати малку и мора пензиско и здравствено. Значи, и така нека е. 2.500 луѓе, сега математика малку не ми оди, меѓутоа не се работи за некоја сума од 50 милиони 100 милиони евра. Се работи некоја сума од 2-3 милиони евра. А зошто тогаш не сакаат? Да задржиме 2.500 најголем дел од нов млади луѓе, квалификувани, образовани, да не ни избегаат во Германија. Да. И ќе избегаат. Еве кажам, пуштаме оваа емисија. Кога ќе видат фактичката, они се едноставно тоа намерат. Едноставно они гледаат спас во мене, во неа, во другите председатели, луѓе из Македонија што се во КСОМ гледаат спас, но ние не сме тие што ги даваме решенијата, ги дававме до сеќавам ги дававме тие решенија. Кога ќе видат фактичката состојба, колку останува периодот до 15 февруари и дека ако не им се реши статусот после 15 февруари, ја ви гарантирам дека ќе се стави клуч на голем број здравствени установи, на голем број вакцинални пунктови, на голем број интервенции на Карил и на други работи. Да, чудно е овој народ колку се надева. Значи, еве во разговор се надеваме ќе биде, валјда ќе биде, ама кажа на телевизија, значи тоа власта го држи народот на таа доверба и на тој мирен менталитет кој што го има народов. Значи, не се учени луѓето тука да се борбени многу. И они го знаат тоа и се играат со луѓето. Инаку, ова, друго страф, не можам да го наречам никако. Голем страф да и апатија. Да. Голем страф и апатија има. Еве, сега ние видовме, овие 6 месеци, 3 месеци, 4, ние сме втори дом, ние е улицата. Бевме на разни протести. Луѓето излегуваат, ама луѓето се плашат да излезат пред камера, луѓето се плашат да отидат да кажат што имаат потреб. И на тие што ќе скочат пред камера, после ми се закануваат дека нема да добијат решение. Која држава сме ние? Знаете како се ја се обидувам вакви правните замки на оваа ситуација да ги анализираме. Луѓе, ако немаат договор за волонтирање, овие луѓе што ги зборуваме сега... Немаат сега, немаат никаков договор. Знаете што значи тоа? Дека инспекцијата, не сакам сега да давам идеја, но тоа е реалност, инспекцијата... Државен инспекторат за труд и социјала комотно може да влезе дойде... и да ги казни здравствените установи. И здравствените работници. И не треба, да. Не треба. Ама законски. Ама законски, да. Значи, морам да признам дека сум шокиран. Особено ме шокиравте тоа дека здравствен работник кој што става вакцини не е вработен со сите бенефиции што ги носи. А работи 5 години на тоа работно место. Искусен професионалец. Ви кажувам. А нема решение. И... Што ќе правиме? Што правиме со една друга работа што не е правна, е етичка и солидарност? Има ли солидарност помеѓу здравствените работници? Да речете, не може ова жена, маж, не е важно, млад, постар, човек што работи 5 години, не може да биде злоупотребуван или луѓето едноставно не сакаат да се мешаат во тие односи? Вие како синдикат морате, значи, се разбира, но зборам се за другите луѓе. Напоменав, ви кажам, колега со колега си помагаат меѓусебно. Но јавно се плашат, искрено ви кажам. Солидарноста одамне умрена. Значи не постои солидарност, чим се плашат, секој не може. Секој се гледа за себе. Ако има страф, нема солидарност. Да, скриена солидарност не е солидарност. Нема, така. Нема солидарност заради тоа што секој си гледа сам за себе. А народот кога ќе го свати тоа? Само се прашувам дека ако на мене ми е убаво и на другиот ќе му е убаво. Ако на него ми е убаво и мене. Така и обратно. Така и за лошото. Значи, ако сами не си помогнеме, ништо нема да направиме. Ако не станат да се, да го кажат тоа што го мислат, да прашаат, да прашуваат, да говорат, никој нема да им помогне. Тоа власта го користи и убаво игра. А луѓето ќутат. Е, тоа е проблемот овде. За цела држава, не само за здравството. Еве вечерва, конкретно за здравството збориме. Не може да остане вака,
Znači, samo može pološo da bide. Ne mora da bide podobro. Ja se ovdje kad zburujeme za vlasta, zburujeme, ne li tišu se sve na vlast, međutom, ovaj apel i do opozicijata koji što utreke stane vlast, neka mora da reagira. Ja znam, istina, očekujem neka utreke reagira i opozicijata, zari to što ovo ne se raboti ovdje svega za sada, samo za duji, za... Ne, ovdje se raboti za makedonskiot narod. Narod koji živeo Republika Makedonija. Znači, nego to zdravlje i zdravlje to ušte postrašno na ti što, na potomstvo to naš. Znači, na to mora da se razmisluva. A vopšto ne je teško, samo treba niko da go sraboti. Gi spomna bubi privatnite bolnici. Znači, ja sam rabotala po dolgo vrijeme i vo privatno stanova, od tije 25 godini staž. Kako može vo privatnite bolnici su isti od toj narod, su isti od personal? Znači, sve da funkcionira. Znači, ne je do personalot. Туку е до организационата средина. Значи, кога ќе има еден ред, кога ќе се воведе ред, кога сите ќе бидат соодветно адекватно платени, кога ќе има услови за работа, буквално услови, од тоалет да ми е топло, да имам сапун, да имам хартија, да имам храна, да видите како менталниот склоп ќе се смени на секој здравствен работник. Да имам плата, да имам ред, да знам персонал, ќе одам на пауза, некој да ме замени. Значи, во оваа држава се доведе да функционираат комплетно безпрекорно приватните болници, а државните не. И во контекст на ова прашање ме интересира, рекол министрот Меджити нема пари. Се мене ме интересира како има пари за набавки, да подсетам само фондот за здравство е најбогатиот во Македонија. Точно. Со најголем буџет. Над 700 милиони евра. Да. А со плати се со најниски плати. Тоа е последно прашање. Фонд за здравство сега најави штрајк, нели најави протест. Да, каде што ние се солидизираме и ќе скочиме ако треба. Ние скопските членови на синдикатот ќе ги затвориме поликлиниките. Поликлиниките мора да се реши статусот на нашите колеги во фондот за здравство. Каде што платите се, рековте, лекар 30.000 долари. Толку е во фондот за здравство. А сакаат сега да им ги намалат 20%. Рачунајте. Значи, а искачат, а Министерство за финансии требало да се пренамена средства, ке имало финансиска имплантација и така натаму. Ке немало за лекови. Зашто министерот, еве сега го прашувам без име, не, а 20% не им земе од функционерите, од функционерските плати. Они ги покачаат 7, па дај да им дадеме на овие луѓе. 78 нахто ги зборуваме. Единствена држава во светот сме, каде што за функционерите има живот, а народот крепи ден со ден. Па таков е народот. Крепи ден со ден. Се не знам дали може да го обвиниме народот. Не, не го обвинувам, мирен. Не, не го обвинувате, него. Мирен народ. Да, мирен, трпелив, да, мен, како трпелив, само во Македонија има имиња како трпе и трајче. Да, трпе, трајче, трај, кјути, ќе биде Мирко, ќе биде. Ама после ќе го видиме тоа, ќе биде. Мора еднаш кога да се реши со состојбата и во здравството и во државата. Значи колапс се правиме. Не се свесни луѓето. Мислите дека не се свесни? Значи, многу примери слушам. Јас навистина лично не можам да се пожалам. Меѓутоа, многу примери има каде што луѓе, па и сам се пожалиш преска, дека не можам да редам за многу треба да најдеш снимам. Човек со приоритетен упут за да ти заврши работа. Ако отидеш на мој термин, ќе чекаш 3 месеца за обична нативна слика на колено, на ренген. 3 до 4, а болките траат. Терапија треба, а за 3-4 месеца што може да се случи? Менискус, некој скинат лигамент. Каде е тоа? Која трпи последицата? Или Господ ќе помогне. Ме интересира со според вас, со добро менаџирање на огромните пари во фондот за здравство, рековме над 700 милиони евра. Швајцарија ќе бидеме. Со добро менаџирање, значи спомнаве преска пред емисијата. Има во огромен број клиники по двајца директори, економски и медицински, така? Тие луѓе носат со себе две плати, се разбира, огромни плати. Службени возила, секретарки, тимови, советници. Советници. Кои што земаат советници не по 20.000 денари, по 40, по 50.000 денари. Советничка плата на клинички центар е околу 70.000. 70.000 денари? Да. На сите директори на клинички центар? А, директорите може до 33. 33 единици. Рачуне, Горан, а почитувам Горан. Они има 33 директори, дупло е 66. Значи за 66 директори. А еден економски директор, платата му е колку месечна, колку две сестри да запусли клиниката. Бруто збориме, за вработен. Да. Значи колку две сестри што жимаат плата и поише е платата на директорот во клинички центар. Директор на 40-50 души, негде имаме 100 души.
Подхитно тие треба да се укинат. Значи 2006-та, еве ви кажам, сведок сум на тоа кога се воведоа тие дупли директори економски и медицински директор. Се воведе се со цел за да имаме контрола на тендери, за да не се прават лажеви, и ста, се става од две различни партии. Но испадна најдобри другари посната. Постем година... Много добро се работува. Да, постем година дена направивме дали економски исплатливо, значи, дупли директор имаше ни цела Македонија. Сите јавни здравствени установи. И се увиде дека некои јавни здравствени установи има дефицит на буџетот, дека не можат да издржат со 20 директори. И се донесе закон над 100 души, кај што имаме јавна здравствена установа, да имаме 20 директори. Помалку од 100 души, да имаме еден директор. И тоа и се случи. Во тој период клинички центар имаше суфицит на пари. Значи имаше пари. Се воведува, се купува опрема, се купуваше, се реновира клиниките и така натаму. И се виде потреба дека може да издржат со овие 20 директори, а додека овој период се виде дека клинички центар е на 20 милиона евра во долг, исто поголем долг него која беше само самостоен клинички центар со еден директор. Значи отидена е работата да таму. Но поентата ми е дека има пари за да се вработат овие луѓе што не се вработени и тие што се подплатени, да речам, да дема достоинствен приход за да може да преживе. Како не ли секој македонец плаќа здравствено осигурување? Така? Ама не е свесен за тоа. Значи, чим плаќаш, ти треба да си бараш. Може кога ќе почнат да бараат, значи тоа што им следува, тогаш ќе се освести власта. Значи, како нема пари, кога сите плаќаме? Ама дали го добиваме тоа, дали го искористуваме? Така? Поголемен дел плаќаат, се лекуваат во приватни институции. Така, значи се лекуваат во приватни, меѓутоа законски дека мора да се плати. Кај се парите? Кај се парите? Ова е прашање за милион долари. За 700 милиони долари прашање. Значи каде се парите? Нема вработувања, нема реновирања, нема парно, ладно. Нема нови униформи, добро, нема нови чеви. Во Сара е отвори нова поликлиника. Значи, каде се парите? Ковачевски тоа. Каде се парите на народот? А што отвора нова поликлиника, немаме вработени. А знаете ли за тоа? Како не вработени? Во Сарај, та за таа поликлиника. Па, проверете колку и отидоа таму и колку напушти. Колку отидоа во клинички центар. Значи, отворена поликлиника, па, не нема вработени. Не знам кои специјални одделенија работат, искрено да ви кажам. Ова веќе не ме чуди, овде не сум джашен. Да се вратиме на специфичните работни места во здравството. Добре. Вие работите на такво специфично место, единственото место во Македонија, каде што се вршат одредени зафати, интервенции. Да. Интервенции. Рековме преска сте под влијание на ионизирачки зраци, прилично ризична работа. Да. Секаде во светот тие позиции се посебно, да речам, почитувани и платени. Овде кај нас... никакви бенефиции, никакви... Ние сега не едно барањата е бенефициран стар за тие луѓе. Тие луѓе во Македонија колку сте? 300-400 луѓе што работат на таква позиција? По сојонизирачко зрачење не знам точно колку луѓе се. Можам да кажам за... Тука имаме доктори, сестри, администратици... Технолози. За сите, за сите клинички технолози. Не знам, не знам. Па, не е ни важно. 3-4 ги имаме во Македонија. Поголема бројка е. 3-4? Да, што радиолошки технолози, доктори, радиолози, административни работници што работат по шалтери, хигиеничарки. Разборам, за тие што се директно... Под ионизирачко зрачење, да. Тоа е одделот за интервентна радиологија, кој што е единствен одел во државното здравство, што прави многу интервенции, народски кажано, под апарати. Персоналот што сме таму, значи, ако се отидеме, нема кој да не замени. До толку многу е. Специфично. Да, многу тоа, е специфично. Тоа знаење е многу специфично. Не се стекнува. 80% на одделот се работи со онколошки пациенти, а 20% со неонколошки пациенти. Пациенти има многу. Персонал нема. Се молиме, се колиме за персонал буквално. Одговорите се нема персонал. Значи, конкретно од на одделот имаме двајца специјалисти, двајца специјализанти. Јас сум со решение на одделот, а другата колешка е по договор на дело.
пример од преска што ме прашавте, што ќе се случи ако не им дадат речения, ако нема конкурс, ако не ги примат. Еве сега ќе ви објаснам. За конкретно за мојот случај. На микро ниво, тоа ќе се апликира на цела Македонија. Две сестри сме ке мене на оддалот, така? Неа примат колешката. Зошто она да работи по договор на дело? Кој може да оди да работи во било која друга амбуланта, да зима поголема плата и на неопределено да биде? Да не збориме за Германија, многу бара на тој кадар. Тоа не збориме. Еве вака тука во кругот. Ако ја нема незе, ќе се одам јас. Како издржи, да ви издржите 2 месеци, 3 па месеци? Па не можам да издржам ни 2 месеци, издржав година дена сама. Едва ми најдоа сестра. Ме разбирате? Нема да издржам веќе. Затоа што нема вечно никој да живее. Значи, не зимаме ние по 1000 евра плата, па ајде, ке издржуваме. Да, може да издржам и да корнам коси и кожи, ако одам на приватно за 1000 евра. А тука не. Значи, тоа треба да им биде јасно. Дека нема да издржиме веќе. Значи, нема да издржиме. Барем тие што сме способни, а не има многу, а за тие што исто така ги има некој што се нели преку врски, за тие не знам. Што ги рачунаат како бројка, тоа е друга посебен, тема. Да, друга проблем, тема. А за тие што сме носители, за сите мои колешки, за цел административен персонал, за сите, значи, што работат на шалтер, за да не се наљутат, за сите хигиеничари, за сите болничари, важи дека нема да издржиме повеќе. И да не се плашат, сакам да им апелирам. Значи, да не се плашите, да си прашувате што ви следува, да прашувате докаде е работата со конкурсите. Значи, сите тие зависат од нас. Ние не зависиме од никого. Ние можеме да најдеме работа на било кое друго место. Затоа што ние сме способни, ние сме носители на дејноста. Значи, да престане стравот ако сакаме нешто да добиеме. Ако не, уште повеќе ќе не омаловажуваат. Така, од друга страна, овде имаме ситуација каде што има апаратура, има опрема, нема персонал. Вие имате примери каде што има персонал, квалификуван, а нема апаратура. Зошто е тоа така? Значи, сега... Имав таа чест да ја прошетам Македонија и бев низ многу места отваравме синдикални организации. Најспецифичен пример ми е Крива Паланка. Имаме доктори специјалисти, доктори, веќе со специализација, вратени во Крива Паланка, сакат да работат. Има обекјано, имаме кардиолог, а специјалист за гастроскопија, субспециалист, немаат опрема. Седат, не можат, немаат ехо апарат. Како да работат тие луѓе? Ехо апарат, колку пари да не ехо апарат? Ехо апарат е најдобриот ехо апарат со сонди за срце, со сонди за абдомен, најскапиот со јак софтер околу 20.000 евра. 20.000 евра. Добро, се извинувам, од тие 700 милиони евра што ги има Фондот за здравство и контролира министерот и владата, не може да издвоја 20.000 евра? Тоа е страмата. Па и 30 нека, и 50 нека? Значи, гледайте еден парадокс што се случува. Крива Паланка, Кратово, Пробиште, Поминав и тие градови што се околу нив се. Сите тие главен центар им е Куманово. И што ми кажуваат? Во Куманово има само еден компјутер, кој компјутерски томограф, кој 6 месеци работи во годината, другите 6 месеци го поправаат. И кај да тие луѓе? Магнет. Не може да закажат по години и две. За магнет, знаете кај оделе? Во Врање. Да се сликаат, ако е тука, не знам колку е магнето, 9000 денари, да. Таму било 4.500 динари. И ода таму го полнат буџетот на Република. Ако е динари, тоа е 4 пати поевтино од Македонија. Не, толку околу... Двојно помал. Да речам, може околу 5-6000, околу 100 евра, да. Ама не е само да цената. Туку на време ќе завршиш работа. Има да чекаш. Врање со 30.000 жители има магнет. Куманово со над 60.000 жители нема магнет. А и повеќе, мислам. Целиот тој регион има сигурно 150.000 луѓе. Зашто не е овој проблем? Што се случува со овој проблем? Значи, направено е централизирање. Сите кидеме на клинички центар и клинички центар не ке знаеш што да направат, кој поправо пациент да го видат. За обично ехо на абдомен ќе чекам на клинички по 3-4 месеца. Зашто? Не се напри. Крива Паланка да имам ехо апарати, да има субспециалисти. Зашто не се прави гастроскопија? Зашто за гастроскопија да иде на клинички центар која може имат обучен кадар кој што седи, нема апаратура. Има обекена апаратура пред година две, ништо не е дојде. Чекато од Крива Паланка е министрот за земјоделие, многу моќен играч во владата, предходно беше главен секретар на СДС. Не сакам да политизирам, ми тоа човек кој што може да помогне за својот град 20.000 евра. Ово е изворно од нив. Значи ми рекол, ќе им го купи апаратот, и ехо апарат, и таму гастроскопа што треба за да се направи таа гастроскоп, нема ништо.
субспециалист од кардиологот напуштил, отишло за Германија. Видел дека тука нема ништо. Кардиолог што ние сме го образувале 15 учили, години, кардиологија... За едно ехо, за кардиолошко ехо не можеле да набават. Зашто во Куманово, пример, ако е центар регионален, не се набават 2-3 магнета, не се направи компјутерска томографија, така ли? Значи, тој центар да се разви. И што, зашто не се развие Битол, Прилеп, нека се развие Кичев, нека се развие Обшта болница Кочани, нека се развие... проблемите, ама не се... За да сакаат да решат, извини, Боби, проблем, само треба да сакаат и одма ќе го решат. Значи, инако не може да не ги знаат, ние сме 2 милиони народ. Значи, сит како може јас да знам што проблеми има. Знаете, значи... како вие сега одите позитивно, ако сакаат да ги решат. Да. Знаете, кога станува збор за 10 милиони, 20, еве, например, имаше статистична фиброза, зборува некоја сума од 20-30 милиони евра, што според мене мора да се најде, и ке речеме, тешко е 30 милиони евра, или за платите да се зголемат постојано, или за пензионерите, нели 300 милиони евра, ке речеме, добро, стварно тешко е 300 милиони евра, не се наоѓа така едноставно. Има. Мито овде станува збор за 20 000 евра, за 50 000 евра, за 100 000 евра, па се извинувам ја само за Бехтел НК автопатот, ние дадовме 57 милиони долари како казни. Епа, ите колку значи човековиот живот во Македонија. Кога ќе кажете за лековите за цистична фиброза, кога ќе видам на социјалните мрежи, тој пациент го доби лекот. Па ние на кое место живееме на планетава? Во кое време живееме? Го доби лекот како да добил седмица на лото. Нешто добиваш ако ти се падне, а не можеш да добиеш нешто што ти следува, за кој што плакеле баба ти, дедо ти, татко ти, мајка ти и ти, осигурување. И сите кјутат. Па, значи, да не ни ја навредуваат интелигенцијата, не може никој да го добие лекот. Значи, тоа следува. Значи, ова сите граници хумани и етички ги помина. Да. 2037, многу тешка емисија, морам да признам, ми изненадивте, мислам дека знам нешто за здравство, но да продолжиме. Ме интересира, зборуваме за колапс на здравството. И ово што го зборувате, вие ова веќе не е едно време, ова е веќе, ние сме во колапс, тука се согласувам со вас. Да. Колку овој колапс ќе може да се одржи на вакво ниво, нели, финалната фаза е да се затворат институции, да не можеме да идеме на лекар, не можеме сите да возистина. Нема кој да не прегледа, не може да се приушти наредот. Колку време ова, ако не се сменат работите, ако не се сменат... веднаш ако не сменат работите? А другата година, ова време, ќе немаме здравствен систем во државата. Еве, можам да ви го потврдам, да ви се подпишам, дека другата година, ако се продолжи со ова темпо, на екзодус на младиве доктори, на екзодус на младите луѓе, за година дена, ќе се стави клуч на здравствените установи. Ќе нема кој да работи пензионери или ќе ги викаме по договор на дело, е тие можат да работат доктори кои што отишле веќе 5-6 години во пензија, да се враќаат во јавното здравје, за да помагаат, за да работат. Тоа ќе се случи. Ние дадовме на опција на министерот. Заборев преска да ви кажа. Значи, министерот вика, немаме пари. Ако сакаме, можеме да ги направиме тие пари. Баш и вие, ние, како здравствени установи, плаќаме индустријска вода и струја. Ние немаме финален производ, ние не конкурираме на пазарот, ние не продаваме на пазарот. Зашто тие здравствени установи, исто се случи со образованието, не се ослободат од таа индустријска вода и струја. Јас ќе ви кажам еден пример. За една поликлиника, месечно за режиски трошоци за вода се плаќа околу 3 до 4 000 евра, а за струја беше околу 6 до 7 000 евра. Веројатно сега е повеќе. Сега со оваа инфлација, со покачување, кој знае кој. Зашто тие здравствени установи не се ослободат од тоа? Вие зборувате сега за поликлиника? За една поликлиника. Една поликлиника. Во Македонија, само во Скопје има... Во Скопје имаме 9 поликлиники. Овде станува збор за едноми големи пари. За милиони евра станува збор на големи пари на цела Македонија. А рачунајте, имаме уште 53 на ниво на град Скопје здравствени станици. Здравствени станици се помали од поликлиники, немаат специјалисти. Значи, зашто не се ослободат? Овие приватните лекари, матичните лекари сите плаќаат. Матичните, да. И имаме едноставно и кај нив имаме револт. Па му доаѓа сметка на еден доктор од 4 до 5 000, може и сега и до 10 000 денари. Сметка на една ординација од матични доктори. Значи, државниот буџет заработува од вас преку платење на струја,
са, не знам дали директно оди во, во касата на, на државата или оди во, во ЕВН, не е важно. Меѓутоа, не можам да го разберам обически. Што ви го кажам? Вие, значи, вие не правите профит, така? Не сме ни профит. Ние сме едноставна хуманитарна организација здравството. Ние немаме, не работиме со пари, немаме ние финален производ, ние не конкурираме на пазар, ние не го продаваме тоа. Ние сме едноставно амортизер на социјалата. А ние плаќаме индустријска вода и строј. Истото се случува и со образованието. И тие се непрофитна организација. Зашто и тие да плаќа? Дајте тие пари да ги пренамениме, да купиме апаратура. Најсовремена, секоја поликлиника. Пример, од Ѓорче Петров, зашто диде на Јане Сандански да прави компјутер, компјутерска томографија? Ке купим еден компјутер околу 500.000 евра. Компјутерска... Петров нема... Нема компјутерска томографија. Зашто таму не се отвори? Пример, магнет, имаме само во Чаир. Зашто не се отвори магнет и во поликлиника Ченто, пример? За тој народ од таа страна да отиде, за да дојде таму. Зашто окрива... Овде не зборуваме за милиони евра, овде зборуваме за некои суми, па и да се милиони евра. 500.000 евра, вие со најдобриот компјутер, со софтвер, компјутерска томографија 500.000 евра. Баш пред емисијава се распрашува. Додека магнет е милион до милион и 200. Значи, ние Македонија можеме да ја наполниме со магнети во секој поголема општа болница, да имам и магнет и компјутер. За да не ги мачиме луѓето, да доаѓат, времето чини пари, време губење, чекање. Зашто клинички центар да стана, да не може да се паркираш по 100 пациенти, 200. И 8 септември, приоритетите на болницата, затоа што ништо периферно не се случува. А колку им е тешко, ова морам да го спомнам, бидејќи работам со онколошки пациенти, колку им е тешко на пациентите од другите градови, замислете. Тие треба да имаат прво сила за да дојат до Скопје, бидејќи се случува во Скопје. Конкретно за онколошките работи. Нешто нели во Битола праве, а ништо нема. Да имаат финансии, да се организираат. Немаат коли, не можат да возат, деца ги носат. Значи, тоа е една таква голгота, што кога ќе отидам на работа и кога ќе видам, значи ми е смачен животот, како да живееме не знам во кој век. Значи пациентот со цели сили се труди да дојде до Скопје за да се заврши некоја работа за која што има вработени и во другите градови, ама треба да се организираат, треба да се дообучат. Немаат апаратура. А шо им е тоа тешко да го сменат? Па за една недела ќе го сменам тоа. Значи, или нека не една недела, нека е два месеци, нека така, е три месеци. Зошто? Како не им е жал за луѓето? Вие прашувате дали им било на директорите, на предпоставените. Добро, не им е жал. Ако им е жал, нема да патат пациентите, господине. Пациентите патат во Македонија. Олеска, јас очекувам од секој човек да биде солидарен, ама да биде човечен, така. А особено од здравствени работници, нека си директори, менаджери, очекувам да имаат некаква емпатија кон луѓето. Немаат. Чим патат пациенти? Чим трошат средства своји за лекување, за кое што веќе плакаат цел живот? Чим имаат проблем со доаѓање? Чим чекаат доктори, чим чекаат термини, значи немаат жал за пациентите. Имаше една ситуација, морам да ја споделам, јавно беше кажано, колегата Саше Димовски, новинар, остана без нога човекот, не е важно, и кажуваше дека кога отшел на комисиите за продолжување, за мобилност или за мобилност, да, за мега, мобилност, не, знам, да. Да. Не му дале првиот пат заради тоа што дошол на штаки. Ти си мобилен, си можеш да одиш. Ако дојеш во количка, можеш. Сега имам друг добилност, пример. Да. Од моето близко опружување, мора да отиде пациентот кој што не е подвижен за да го видат лекарите. Тоа е исто голем проблем. Значи, ние имаме тука, ова не е само технички проблем, не е во процедурите. И умствен проблем. Ова е прашање на човечност. Да. Още едно прашање. Во текот на емисијата добивам многу пораки. Една, еве, ќе поставам како прашање. Вие немате одговор, меѓутоа да ја кажеме. Медицински сестри кои што не им го признава системот високото, односно образованието, претходно за вишите да. Медицински сестри. Да. Вака, значи, и за тоа не донесоа некој закон. Или не знам дали има закон. Конкретно, не е се како што им е ветено. Значи, се запишуваат, во Битола, мислам, дека има висок им на повеќе места. Да. Се запишуваат, завршуваат, законот вели дека кога ќе се вработите, треба да ги го платјат, тоа да. На некој им е признаена, им ја плаќат, на некој не им ја плаќат, платен им е само основицата, дежурствата, ноќните смени, дневните смени, додатоците, не. Значи, не може така за едни мајка, за едни макеја. Ако прво тука сакам да нагласам нешто, каде се направи голема грешка во
професијата медицинска сестра. Дозволија да се завршува вонредно. Тоа и со курс. Тоа беше најголема грешка. За сега тоа да го укинат. Тоа не е дозволено сега. Ретроактивно го укина или не, со други средни училишта? Прекинато е. Со угостителско, со се можеш да се завршиш во работнички дом за медицинска сестра. Прекинато е. Значи, како може доктор да не може или нормално вонредно да учи медицински факултет, а сестра да може? Па таа истата професија, бре, луѓе. Е, сега им текна го укина тоа. А ти шо ке му напреш на тој кадар? На кој што сум му дозволил вонредно да учи? Добро, затоа пошто да ретроактивно предпоставувам дека не може да ги одземат стекнатите дипломи, ќе мора. Е, па да, ама треба да се мисли за високите. Значи, за секој што е со висока школа, не само отворија толку факултети, тој треба да има соодветно работно место. Соодветно работно место за кој што ќе биде платен. А не има случај за кој што изискува работното место да има не по закон, туку од одговорноста, повеќе знаење, да има повеќе као високо образование, а таму работи сестра со средно, изима помала плата, а сестра со висока, секоја чест за завршеното образование, работи на некое понеодговорно место, а зима поголема плата. И тој проблем треба да се реши. Околу 200 се такви во Македонија. Веќе ни час и 10 минути мораме да привршуваме од вас. Сакам на крајот, како едно резиме, што е тоа што вас како здравствени работници би ве задоволило и во пари зборам, и во однос од страна на било која власт. Сега доаѓаат избори, ке слушаме разни ветувања. Ке верувате на ветувањата и што очекувате во тие ветувања? Значи, ние ги пуштивме нашите барања. Кој ќе дојде од власт, значи треба да прим да седне со синдикатите. И предходно може да седне со синдикатите. Кој ќе не ги исполни нашите барања, да подпишеме договор како Федерација на КСОМ. Значи, ние бараме 30% да се покачува платата како што иде галопирачката инфлација, на секој 3 месеци да има ревидирање на платата, за да можеме да преживееме. Исто друго бараме, унифицирана плата во здравствениот сектор. Значи, во времето на министер Филипче, која беше, дојде до покачување на плати само во клинички центари, не знам, Обшта болница Оспи Септември. Додека другите специјалисти што се во здравствените домови, специјалисти што се во внатрешноста, зимат почетна плата 45.000 денари. Кој пола... Говорили специјалисти со 20 години стаж, например. Со 20 години стаж, околу 50.000 денари, кој ќе му се стаја работниот стаж. Нов почетен специјалист, кој пола живот го поминал во школување, доаѓа за плата од 45.000 денари. Значи, ние тоа го бараме како синдикат, да имаме унифицирана плата, како што е на клинички центар. Дали било за доктор специјалист, дали било за доктор по обшта медицина, кој што во здравствените домови во внатрешноста е се платите се подпросечните плати. Доктор во внатрешноста општи зема околу 35.000 до 37.000 денари. Ви кажу, значи да дојде до унифицираност, познат травматолог во Светија Разма, со сите дежурства, со недели во Охрид, платата му била околу, значи контактирам ја со луѓето, моментално шетам из Македонија, му е 80 до 90.000 денари, а додека тој травматолог во клинички центар зимаме 150.000 денари плата. Значи, ова е класична дискриминација. Значи, еден судија, еве колку зима почетна плата на судија што работи во апелационен суд, основен суд, 130.000 денари му е почетна плата. Да, и отприлика така тоа е во сите судови во Македонија. Да. Значи, во правосудството е унифицирано, а во здравството не е. Не. Значи, тоа барем унифицираност на плати и не може, значи, поголемо образование има овој докторов специјалист, не да ги, него другиве бранши што се. Значи, потребно е да се исплаќа според образованието. Поголеми плати од 60.000, но сега за почеток нека биде унифицирана плата за докторот специјалист, колку што е на клинички центар, толку да биде платата и во внатрешност. Доаѓа во Струмица гинеколог да зима по 60-55.000 денари плата со дежурство, со тепо дежурство со недели. Значи, тоа е нонсенс, тоа е срамота. Вие мислите дека сите пет барања што ги имате, се релативно лесно изводливи, еве нека не се денеска, меѓутоа во рокот 6 месеци година дена, дека може да се решат овие работи. Иначе кој да дојде на вас,
ние му дишиме во врат и ние правиме протести. Значи нашето членство секојдневно се зголемува. Ја ви кажувам дека за година дена кој ќе се видиме, ние ќе бидеме репрезентативен синдикат. Значи нас од 22 или од 25.000 души, за да бидеме репрезентативен синдикат во здравството, ја ви кажувам за здравство, ни требаат уште 2.500-3.000 члена. Тие 2.500-3.000 члена брзо се прават. Тогаш 20% од вкупниот број на вработени стануваш репрезентативен синдикат. Значи, ние кои ќе бидеме репрезентативен синдикат, имаме наш колективен договор, кој колективен договор треба да биде унифициран во здравството. Како платите и таков колективен договор. И ние кои ќе бидеме веќе репрезентативен синдикат, ние ги знаеме нашите барања, ние потекнуваме од народот и ние сме секојдневно со народот. Ние остануваме да се бориме за вработените, искрено и честно. Искрено се надевам дека ова нема да се случи, дека кој да биде на власт, дека ќе го слушне вашите барања. Ово што кажувате вечерва е прилично тешко да се слуша, претпоставувам, иако се здравствен работник, иако сте пациент. Повторно велам, вие се занимавате освен со лекување на луѓе и со прием на пациенти кои што имаат други проблеми. Се занимавате со комуникација, да, со луѓе кои што имаат во тешка и здравствена, понекогаш и психичка ситуација. Значи, комуникацијата со пациентите се нервозни. Многу е тешка, меѓутоа ние сме нели за тоа обучени. Се надеваме дека и за тоа ова го правиме, дека било кој, значи, да дојде на власт, ќе има дослух и дека ако си го сака народот, подитно ќе направи промени. Само со многу работа, многу добро ќе биде, многу успешно, со многу голем ефект, само со многу работа. Значи, менаджирање и праведност ќе го спаси здравството кај овој народ. И мислам дека тоа е суштината на постоење на организирана država, да има правичност сите луѓе, и вие да имате, да си остварите своите права и пациентите, не знам да видам искрено. Да се намали екзодусот на младите доктори. Тоа е посебен проблем. Значи, јас дадовме ние како независен синдикат еден предлог. Значи, уписната политика треба да има корелација меѓу министерство и деканатот. Ние имаме многу добри професори од Македонија, искача перфектен кадар од доктори. Се зборувате овде да се знае точно кои кадри не стосуваат и таму да се насочуваат. Така, тоа не е предпоставен при влез на медицинскиот факултет. Тоа е при доделување на специализација. Да, при дипломирање. Значи, ние правиме доктори за Западна Европа. За жал. Од 100% што ќе дипломират, 60% го учат германскиот јазик и заминуваат во Германија. Значи, да ги задржиме тие млади луѓе. Како ќе ги задржиме? Според просекот на дипломирање и стажирање, на тие луѓе државата треба да им плати специализација. Со тоа што ќе го задржиме тој млад човек да работи тука. Затоа секој кој ќе седне на тие министерски места, менаџерски места, треба да има една визија за понатаму. Пример, во Битола заминуваат 10 доктори во пензија, така, за толку и толку години. Во Битола ни треба специјалисти кадат, интернисти, кардиолози, нефролози, колку ни треба. Според бројката на студенти, според жители на Битола, според број на запишани студенти од Битола, дајте им толку специјалисти. Значи, ние во наредните 10 до 15 години ќе бидеме обезбедени и со специјализанти, ќе ги задржиме младите во државата и ќе имаме кој да работи. Но, уште еднаш ќе напоменам, без опрема, без нова опрема, не правиме ништо. Да, и опрема, и кадар. За да не се случува дека во Битола, во Охрид, извинам, немаше педијатар еден период. Не знам дали сега се реши проблемот. Значи, во Охрид, во центарот на Македонија, Балканскиот Иерусалим, едно време немаше педијатар. Зашто е тоа? Што е страшно. Нема корелација меѓу министерот и директорите. Што е тешко на некој доктор од детска клиника или од Козле да отиде да работи во Охрид? Но платете му. Зборуваме за атрактивен град Охрид. Да. Јас се надевам дека овие проблеми ќе бидат наскоро решени. Не сум сигурен, се надевам дека ќе има слух за овие проблеми, не се овие ваши проблеми лични. Тоа се проблеми и наши, на сите што учествуваме во оваа програма, што не гледаат сите луѓе. Мислам дека ќе се најде некој умен. Во спротивно, доколку не се реши проблемот, ние остануваме да ве поддржуваме вас, да им дишете во врат, како што рековте, на тие што одлучува, заради тоа што нема ништо поважно од здравјето. Нема ништо поважно. Од човечкиот живот и човечкото здравје нема поважно. Ви благодарам што бевте вечерва со нас. Морам да признам дека сум малку вознемирен од тоа што го слушам, но останува заедно сите да се бориме, да вршиме притисок, да се решаваат проблемите таму каде што може.
Тамо каде што може бар. Значи, голема благодарност од нас како независен синдикат на здравствени работници, административно технички, технички до вас, бидејќи медиумите ни се најдобар коалиционен партнер моментално за овие борби што ги бараме за здравствените работници. Голем респект спрема вас сите медиуми, голема благодарност, остануваме и понатаму искрено и чесно да се бориме за правата на луѓето запостани во здравствениот сектор, да имаат еден достоинствен живот во оваа држава. Иначе, за година дена доаѓа до колапс на здравствениот сектор. Боже Сколевска, ви благодарам што бевте вечера со нас. Ние почувани гледачи се разбира, остануваме да ги следиме сите процеси во државата, особено овие најважните, од кои што зависи и сегашноста и днината на Македонија. Бидете живи и здрави, се надеваме дека ова емисија ќе ја слушаат луѓе кои што ќе решаваат за днината на Македонија, дека ќе зидат во пресред на барањата што се важни за сите нас. Живи и здрави, реков, се гледаме утре во 15 часот, а вечерта во 22:30 се разбира нова премиера на Заспи, ако можеш. Добра ноќ, Македонија.